Добар ден во празничното издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Проследете ги настаните кои го одбележаа денешниот и деновите од изминатава недела. Следи кратка најава за дел од нив. Македонија денес слави 74 години од Народното востание, со свечени академии во општините од источниот регион и положување на цвеќе се одбележа овој ден. Дневниот центар за аутизам во Штип под Катанец, Министерството за труд и социјална политика со објаснување за овој случај. Доцни жетвата на оризот во Виничко, причина се временските услови кои не дозволуваат жнеење на оваа култура. Дневникот го започнуваме со празничен прилог. Македонија денес слави 74 години од Народното востание, со свечени академии во општините од источниот регион и положување на цвеќе пред спомен бистите на хероите, се одбележа денешниот голем празник за Македонија. Чествувањето на празникот 11 октомври на граѓаните им го честитаат и пратениците во Собранието на Република Македонија Никола Мицевски и Трајче Димков. Празникот на антифашистичкото востание 11 октомври со пригодна програма беше одбележан и во Штип. Вооруженото востание кое започна на денешен ден е од исклучително значење во долготрајната народно-ослободителна борба. Над 800 борци од Штипско ги положија своите животи за слободна Македонија. Борците од Прилеп и Куманово се првите кои ја започнаа борбата против фашизмот како најтемна идеологија од современата историја. Вооруженото востание започнато на 11 октомври 1941 година претставува исклучително значаен историски чин во долготрајната народно-ослободителна борба на македонскиот народ. Активноста на овој партизански одред е скромна, но претставува иницијална каписла за продолжување на борбата. 11 октомври е ден на македонската историја, кој нас не само што е символ на македонската борба за слобода, туку е ден кога е поставен еден од темелите на македонската државност. Сите што го положија животот на олтарот на слободата заслужуваат почит и ние треба да се сеќаваме на тие возвишени моменти, затоа што ние сега уживаме во слободата, истакна градоначалникот Захариев. Но и денеска треба да се бориме за Македонија, да се бориме на еден подруг начин, не со пушки во рацете, туку со многу работење, да направиме економски просперитет, да изградиме што повеќе фабрики, да направиме одлична инфраструктура, да направиме здравствени организации, да направиме убави училишта, детски градинки, добра инфраструктура за да народот ни живее навистина убаво и добро. Мислам дека ако ние тоа го направиме, ќе им се одложиме на тие генерации кои навистина загинаа за Република Македонија. Во чест на денешниот празник пред споменикот на револуцијата Истар, градоначалникот на општина Штип, претставници од локалната самоуправа, политичките партии, Армијата на Република Македонија и Здружение на граѓани положија свежо цвеќе, а учениците од основните училишта пред присутните ги читаа своите литературни творби посветени на 11 октомври. Исто така и во општина Делчево со положување на свежо цвеќе пред бистата на паднатите борци во центарот на градот го одбележаа 11 октомври. Деновиве на социјалните мрежи и на дел од медиумите во државата се шири информација дека новоотворениот дневен центар за аутизам во Штип е ставен под катанец. Од Министерството за труд и социјална политика до нашата редакција испратија објаснување за ова. Пред околу две недели во Штип се отвори центар за деца со аутизам. Деновиве дел од родителите на аутистични деца од Штип се пожалија дека вратата на центарот е под клуч. Иако нивната мака за момент стивнала, тие велат дека повторно се соочуваат со истиот проблем кој го имаат со години. Тие бараат објаснување зошто и поради што центарот не работи. Од Министерството за труд и социјална политика до редакцијата на Канал Плюс телевизија испратија објаснување за овој случај. Не е точно дека центарот е под катанец. Се работи за предимензионирана дезинформација. Контактирани се сите родители кои имаат деца со аутизам, при што објаснета им е постапката за згрижување на децата и потребна документација. Во тек е прибирање и достава на истата до Центарот за социјални работи во Штип. Во тек е изјаснувањето на родителите како сакаат децата да им бидат згрижени во однос на времето на престој. Работата на дневниот центар успешно се организира. Овој дневен центар ќе претставува одлична поддршка на родителите на децата со аутизам, ќе работи на градење и развивање на способностите кои што ги имаат децата со аутизам, ќе работи на стручна подготовка на овие деца, ќе вработи соодветен дефектолог, логопед, социјален работник и психолог. Понатаму ќе реализираме и низа на обуки и достручување на кадрот што работи во овој центар, се вели во реакцијата на Министерството. Центарот за аутизам во Штип ќе згрижува 20-тина деца со аутизам од Штип и Карбинци. Во моментот се работи на три автопати во должина од 155 километри, а за околу два месеци започнува изградба на нови шест регионални патни правци, најави Владо Мисајловски, министер за транспорт и врски. Продолжува изградбата и доградбата на патниот сообраќај во државата. Моментално се работи на три патни правци, меѓу кои и патниот правец Штип Миладиновци во должина од 47 километри. Новата автопатска делница Миладиновци Штип е вредна 206 милиони евра. Како никогаш досега во Република Македонија се гради во инфраструктурната сфера. Моментално градиме три автопатишта, односно автопати паралелно. Се работи за патиштата од Гостивар, од Кичево до Охрид, едниот автопат, Гевгелија Смоквица, кој го работиме, Демир Капија Смоквица, исто така Миладиновци Штип, кој очекувам дека во наредните 2 до 3 години комплетно ќе ги завршиме. Се работи за преку 155 километри нова инфраструктура, преку 800 милиони евра инвестиции, кои финансиската рамка ја имаме, ја имаме обезбедено. Мисајловски најави дека во наредните два месеци ќе отпочнат со градба нови шест регионални патни правци со вкупна должина од 73 километри, инвестиција вредна 10 милиони евра. Почнуваме и со нови шест патишта, односно регионални патни правци, со вкупна должина од 73 километри и инвестиција од 10 милиони евра. Се работи за Клепач Новаци, во должина од 19,3 километри, вредност 1,15 милиони евра. Очекуваме дека за два месеци сигурно ќе го почнеме. Бошков мост Дебар, должина од 8 километри, инвестиција од 4,2 милиони евра, ќе отпочнеме исто за два месеци. Делчево Голок, 11,5 километри, вредност од 1,1 милиони евра. Мелнички мост Центар Жупа, во должина од 8 километри, проценета вредност 1 милион евра. Важен Ериопотово Црнилиште, должина од 17 километри, проценета вредност од 1,6 милиони евра. Кривогаштани Обршани Воѓани, должина од 9,5 километри, проценета вредност од 850.000 евра. За овие патишта веќе има потпишано договор и во најскоро време ќе се започне со градба на истите. Со изградбата на овие патни правци ќе се олесни транспортот, а со самото тоа ќе се подобри локалниот економски развој. Продолжуваме со настаните од изминатава недела. Октомври е месец посветен на борба против ракот на глобално ниво. За една година оваа болест на истокот однесе 170 животи. Најмладата пациентка со рак на дојка во Македонија има само 17 години. Во Малешевијата е регистриран рак на дојка на 22 годишна девојка. Жените од Виница се вклучија во Розевата прошетка за борба против ракот на дојка, болест која на истокот е во подем. Годишно има 700 нови пациенти со рак на дојка во Македонија, а според последните податоци за една година починале 170 жени на истокот. Во источниот плански регион најпогодени се жените на возраст од над 45 години, но границата оди надолу. Најмладата пациентка во Македонија има само 17 години, а во Малешевијата е регистриран рак на дојка на 22 годишна девојка. Во таа насока и силната поддршка на жените од Виница кои масовно се вклучија во Розовата прошетка на Здружението за борба против рак на дојката Борка. Еве по седми пат Виница, благодарение на соработката со Борка и локалните самоуправи низ цела Македонија, дава поддршка на Розовата прошетка. И ние сме дел денес и безрезервно сме среќни што сме дел од ова прошетка за борба против рак на дојка, односно за подигање на свеста кај жените. Задоволни и среќни сме, навистина беше прекрасен еден розов ден и честитам на жените и благодарам на жените од Виница и поддршката што ја даваат безрезервно секоја година. Значи, може да се пофалиме дека оваа година не само по крводарителство, него и приматот го зема по продавање на розови производи. Ако се подигне свеста кај населението за навремено превенирање на болеста, пресметките се дека до 2025 година можат да се спасат 1,5 милиони луѓе во светот. Активистките и поддржувачите на Борка ги користат сите можни алатки за да алармираат за навремена превенција, но и да ги храбрат жените кои веќе се зафатени од канџите на оваа болест. За да зборуваш за ракот, потребна е огромна храброст. Особено кога ќе изгубиш многу драги луѓе од истиот тој непријател што ни ги кине како парчиња од душата кога ни ги зема нашите драги луѓе. Храброст. Знаете што е храброст? Знаете за оној глас, оној тивок глас кој го слушате навечер, кога ќе се легнеме сите ние, на крајот од денот и кој ни кажува: „Ќе се обидам утре повторно. Утре е нов ден. Морам да бидам силна.“ Да, мораме да бидеме силни, затоа што никогаш не знаеме колку сме силни, сѐ додека да бидеме силни е единствениот избор кој што го имаме. Силни. Свртете се наоколу. Вака, гле, изгледа храброста и силата. Заедничкото име на сите овие жени денеска е храброст. Некои ја победиле болеста, некои од нив сѐ уште се борат против неа, ама дојдоа тука да ни покажат на сите дека не сме сами во оваа борба. И тие се најхрабри и најсилни на цел свет. Розовата прошетка за жените од Виница беше организирана со поддршка од локалната самоуправа. На почетокот на изминатава недела река Брегалница во Штип течеше обоена во црвено. Една недела подоцна сѐ уште нема одговор за тоа кој е виновен за последната од многуте хаварии на најголемата река на истокот. Еден ден пред одбележувањето на Светскиот ден на здравата вода, поточно вчера во попладневните часови, низ река Брегалница течеше црвена вода. Зачуденоста, но пред сѐ револтот на граѓаните не може да се мери со ништо, иако претпоставуваат, она што ги интересира е кој ја зацрвени Брегалница и да се открие сторителот. Риболовците кои рекреативно се занимаваат со овој спорт велат дека не било првпат водата која тече низ Брегалница да ја промени бојата. Тоа се случувало во изминатите неколку дена. По течението, низводно од овдека, значи од правец негде на памучна индустрија, текстилен комбинат Македонка бивши, одозгора идеше црвена вода. Претходно течеше, али некако темна вода, како на тегет, како на црно, а ово е прв пат да биде црвена и беше драстично премногу, премногу црвена. Имаше некаков мал, како мирис непријатен. Беше црвена како крв. Секој ден пушат, а напорчо тоа од кај 12, 1 саато, тоа загадуваат водата со црвена, жолта, што ти знам, кафена и уопште не се ни лови риба. Е, сега на сабајле бистра. Инаку овие пушат изгледа од Македонка ли, кај има, не знам од дека е. Тоа е боја ли, шо ли пушат и ја загадуваат реката. Овие деништа, цела недела тоа така испушат, онакво. Боја, мислам, шо за боја ли, шо ли, од шо ли, не знам. Углавно, од конфекција некоја. За фармерки, за шо ги бојат, шо не дуват. И тоа пушат по реката. А нема ли колектор, нема ли такво, него право у водата, мислам, и ја загадуваат реката. Брегалница е загадена. За жал, во Штип денешниот Светски ден на здравата вода се одбележува со висока концентрација на хемикалии во река Брегалница. Државниот еколошки инспектор Владимир Черкезов за Канал Плус изјави дека се земени мостри од црвените води на Брегалница кои се забележуваат во нејзиниот тек од индустриската зона па до излезот од градот. Мострите се испитуваат во референтна лабораторија во Скопје, а резултати се очекуваат за 7 до 10 дена. Во лоцирање на виновникот за оваа последна во низата хаварии на водите на Брегалница, од денес активно се вклучи општинскиот еколошки инспектор Сенка Андреева. Од двата инспектората не дадоа официјална изјава, но затоа граѓаните имаат свои коментари. Има нешто. Без ништо не. Некоја фабрика нешто, ако е со бои, такви работи, ако работат со бои, можеби од тоа. Она што всушност ги засега е и тоа дали вчерашната црвена вода во Брегалница на било каков начин истекувала од колекторот на јавното претпријатие Исар кој се наоѓа во населбата Населје и дали ќе влијае на квалитетот на водата што ја пиеме. Најодговорно можам да тврдам дека колекторот не е причина за загадувањето на река Брегалница. Денес е 6 октомври, ден на здравата вода, и ние на граѓаните на град Штип можеме да ѝ порачаме гарантираме дека пијат здрава вода, бактериолошки, хемиски и физички исправна. Како и да е, наскоро ќе се знае точно кој е сторителот и од каде потече смрдливата црвена вода. Потоа се очекува да се преземат мерки за соодветно да биде казнет, бидејќи освен грдата слика која се добива со гледање на црвената боја, риболовците велат дека риба во Брегалница повеќе нема. Воопшто не се ни лови, тоа е, рибата ја упропастуваат. Нема риба, нема риба. Рибата е затровена, недена е, хемикалии пушат, Брегалница е загадена. Неделава зад нас во посета на општина Кочани беше министерот Диме Спасов. На новинарско прашање за проектот Македонија вработува истакна дека досега преку овој проект се вработени над 7000 лица на ниво на Република Македонија. Само во Кочани се вработеле над 400 граѓани. На новинарско прашање како се реализира акцијата на владата преку проектот Македонија вработува, министерот Диме Спасов пред новинарите истакна дека вработувањето по овој основ ја надмина бројката од 7000 вработени на ниво на Република Македонија. Проектот Македонија вработува ја надмина бројката од 7000 вработувања на ниво на Република Македонија. Во општина Кочани овој проект исто така дава резултати, функционира и помага во отворање на нови работни места. Над 439 вработувања се отворени само во општина Кочани за овие околу 5 месеци, што е голема бројка на ново отворени работни места преку овој проект. Тоа е практично една фабрика поголема која што во споредба може да се каже, која што помага во намалување на невработеноста во општина Кочани, во создавање на нови работни места. Очекувам во Кочани да продолжи да се зголемува бројот на отворени работни места преку проектот Македонија вработува, меѓутоа и преку развој на индустриските капацитети и секако проектот Македонија вработува да продолжи да дава резултати и да влијае на намалување на невработеноста и зголемување на бројот на нови работни места во нашата држава. Во општина Кочани преку овој проект во изминатите 5 месеци 439 лица се вработени во странските компании Амфенол и Антура, како и во неколку мали приватни компании кои ја прифатија оваа акција на владата за намалување на невработеноста. Доцни жетвата на оризот во Виничко. Причина се временските услови кои не дозволуваат жнеење на оваа култура, која во Виничко ја има на околу 180 хектари. Оризопроизводителите се надеваат дека доцната жетва нема да го намали родот и квалитетот на оризот. Комбајните се тука, но за жетвата на оризот ќе го чекаат сонцето. Без топлината и светлината берикет не може да се очекува, велат искусните. Тодор Голубов од Блатец со срп ги ожнеја првите неколку корени да го запази временскиот рок за старт на овие активности. Жетвата во Виница доцни, приносите до овој момент се повеќе од очекуваното. Единствено дождот може да ги скрати, вели Голубов. Оваа година, поради неповолните услови, жетвата малку ќе ни биде покасно започната и дури овие неповолни услови ќе влијаат и на квалитетот. Ако биде многу влажна годината, не може добро да созрее оризот. Досега е квалитетот добар, но ако продолжи вака времето, нема да биде добро. Западналиот, што е паднаната маса на ориз, не е поволно тоа. Едно 10 дена ќе доцни жетвата. 800 тони е очекуваното производство од реколтата 2015 од 180 хектари засеани со ориз на територијата на општина Виница. Во текот на 2015 година на територија на општина Виница, значи, вклучително и Блатец, засеани се оризови површини на површина од 180 хектари, од кои 50 хектари засеани во Блатец и 130 хектари, значи, Виница со градот со, значи, пониските села, низинските села, севкупно 180 хектари. Некаде од овие 180 хектари, имајќи ги во предвид комплетно целосно условите, значи, климатските услови, почвените услови со кои располагаме како Виница, од друга страна и наводнувањето кое оваа година можеме да се пофалиме дека беше на задоволително ниво, очекуваме приноси од околу 4500 килограми по хектар или вкупно околу 800 тони. На територијата на Виничко, турските сорти ориз сѐ уште се минимални, иако во соседството веќе ги надминаа традиционалните, а за откупните цени оптимизам влева и новата турска инвестиција во жито ориз. Жито ориз, за кој имаме информација дека дел се продадени на турски партнер кој инсталира во моментот нова технологија за преработка на оризовата арпа, пред сѐ во делот на оноа што значи селекција на зрното, така да очекуваме дека и тој, значи, заедно со партнерот од наша страна, дека ќе врши откуп и преработка на оризовата арпа. По цена се надеваме дека ќе биде на задоволително ниво, што ќе биде од обостран интерес како на оризопроизводителите, така и на откупувачите. Иако не е основна дејност, сепак оризот сѐ уште е на врвот на приоритетните култури за многу земјоделци во Виничко и најпрофитабилна после градинарството, овоштарството и сточарството, кога се во прашање повеќе хектари, а не декари, кои квалитетно и навремено се обработуваат, профитот не смее да изостане. Две палестински деца од 11 и 13 години денес убиени кога израелските војници отворија оган за време на демонстрации долж границата со појасот Газа. Израелската армија соопшти дека ги проверува информациите за убиството на двете деца во близина на Кан Јунис. Десетици палестинци демонстрираа на границата и палеа гуми и фрлаа камења врз израелските војници. Деветмина палестинци се убиени во појасот Газа од вчера попладне, кога немирите од источен Ерусалим, од Западен брег и ширум Израел се проширија и на тоа подрачје. Во двојниот самоубиствен напад во Анкара загинаа најмалку 95 луѓе, соопшти синоќа турскиот премиер Ахмед Давутоглу. Тој наведе дека тоа е напад со најголем број жртви во историјата на Турција, при што се повредени 246 луѓе, од кои 48 се во критична состојба. Во меѓувреме во Истанбул околу 10.000 луѓе протестираа против инцидентот во Анкара. Демонстранти од различни политички групи и невладини организации се собраа во центарот на Берлин во знак на протест против трговскиот договор помеѓу САД и Европската унија, за кој критичарите тврдат дека е во корист на големите корпорации на сметка на просечните европејци. Организаторите на протестите се трговски унии, еколошки групи, хуманитарни организации и опозициски партии, а протестната поврка се движеше од главната железничка станица во Берлин до Националниот парламент. Според организаторите на демонстрациите присуствувале околу 250.000 луѓе, додека берлинската полиција објави дека бројката била помала од првичните очекувања за околу 150.000. Денес и утре се игра последното коло за Евро 2016 на репрезентативно ниво. Нашата репрезентација утре игра на гости против репрезентацијата на Белорусија, натпревар кој што не е од никакво значење за понатамошен пласман и за двете репрезентации. Единствено што може да сторат нашите е да одиграат фудбалски како што треба и да ја поправат целосната слика од овој квалификациски циклус. На повидок е досега да се забележи најлошиот пласман во еден квалификациски круг. Последното место со освоени само три бода, една победа и осум порази со гол разлика од шест дадени и 18 примени до пред ова последно коло. Во најелитните фудбалски клубови во Европа веќе се коваат стратегии за наредниот трансфер период, така што новиот менаџер на Ливерпул, Јирген Клоп, кој што е само неколку дена на овој пост, најави дека во наредниот трансфер период нема да гледа кој играч колку години е или пак колку ќе чини неговото обештетување. Со ова тој најавува дека Ливерпул ќе бара вистински играч на вистинска позиција и сериозно ќе го одврзе ќесето. Еден од најомилените фудбалери му е Роберт Левандовски, каде што самиот Клоп изјави дека можеби не е најзаслужен за напредокот на Левандовски, но секако дека има и тој малку влијание. Од Ливерпул секако сѐ повеќе се задоволни од оваа купувачка стратегија на Клоп и ќе му ја дадат целосната поддршка, да конечно Ливерпул да зачекори по вистинските патеки. Ова беше сѐ во ова издание на Дневникот на Канал Плус. Следниот Дневник е во 20 часот. Имајте убав празничен ден.